Ајде бе, бачо, стигнавте. Ајде бе, па. Стигнав, ама стариов го нема. Чекај да му вртам. Да. Ај, префали тамо? Ајде, добро. Да? Ајде, некој караван да најдеме. Ајде, ајде. Колку сте? Ова, ваму да сам, па дали може? Може. Ајде, оставиме ова. Вика ќе најдеме? Ја мислам едно три каравана да најдеме. Лесна нога имаш, ајде. Ајде, лесна нога. Земеме некаде утре. И после тоа правиме шпарки. Ето така некако се прави расата македонско овчарско куче караван. Какви беа, да ни ги опишете, пошто еве сега ние да ја возобновиме раса, сакаме. Ја имав 11 кучиња, осум беа браќа. Четири беа црни, четири беа црвени. Така. 94-та ги продадов овците и сега више немам овци. Сакам, мислам да почнем па да чувам и стока и кучиња таква сорта сакам да наоѓам, оти таква сорта тешко се наоѓа више. Може да наоѓаш, ама тешко е. Тешко, а? Да, тешко е. Какви беа, да ни ги опишете влакното, како беше бојата, опашот, како главата, како им изгледаше? Главата ми има, голема глава има. Муцката? Муцката црна, комплет црни кучиња. Да. Четири беа комплет црни, четири беа црвени. Беа сите браќа од една кучка. А со четири очи имаше караван? Имаше. Тие црните беа две со четири очи, две беа со две очи. А нешто кажуваа ли некои народни верувања за тие карамани со четири очи, да можат да видат? Ја имам слушано да понапред од старите дека тие кучиња што се на четири очи, дека ноќе гледале као да сонувале нешто као на вампир или Можеле да го видат и да го уништат. Така, да, да го уништат, да. Така. Тоа од дедо и останале народни верувања, а? Да, да, да. Така имам слушнато. Дали е верно, дали не е, може да те лажам нешто. Да се сеќавате некој подвиг да имале, да се бореле со дивеч, со волци, со мечки? Да, имам, пред моите очи го удавија волкот. Испаднаа пет волциња, три заминаа нагоре, три надоле, едниот беше ранет од Ловџи. Ловџи, и ми кажа ловџијата дека на филен место го видов, го пукав волкот и беше ранет. Утрето ги пуштивме овците таму и го најдоа кучињата. Три заминаа нагоре, две. Арно ама тој што беше ранет, замина надоле, не можеше да трча многу, го бркаа кучињата и ја по нив и го ванаа, го удавија на место. Караманите. Караманите, да. А највише тие со четири очи. Тие најопасни, борбени, да, најборбени кучиња. Така. Во овој предел од Не, во Бањица. Каде, Бањица? Бањица, да. Општина Чачка, Бањица. Така. Таму сум жител. Дедо пред дедовци, во Бањица, 94-та ги продадов овците, ти реков, па ете годинава се вратив, има 50-60 овци, сакам па да продолжам тука со стока. Е, ние еве ќе земеме и контакт, ви ветуваме да ви донесеме пар караманчиња, да ги зафатите, пошто ние во нашиот клуб имаме одгледувачници за карамани. И тоа се чисто изворни кучиња од Бачила што ги носиме, понатаму ги расплодуваме и тие што се мераклии, што имаат намера да чуваат, да, пак карамани, носиме парови за да може да ги зафатат. Супер. Ја сум мераклија за такви кучиња. Не верувам, ама такви кучиња више нема нигде кај ова во околија. Така. Бањица има, чуваат стока? Има сега. Има. Карамани има од тој сој што го имавте? Нема, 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 нема таков сој. Кроз. Нема, сите сега почна као мерини, као кангали, некои мелези кучиња, нема такви кучиња. Властнесни, големи, а најрачито тој еден што беше со четири очи, само ќе му речам здраво, ќе го дигне ногата и ќе ме поздравува. Као човек. Да ти чита мисли, а? Да. Само ќе речам здраво, го дигаше ногата и здраво живо правевме. Таква што беше куче, мераклија. И за давање, и за волк, и за се. И за овци. Само тие сте ги имале од дете, да се сеќавате нешто? Да, од дете. Ја од 7 години се сеќавам, ја ги пораснав тие пет што беа браќа и три беа понапред, осум, тие ја ги пораснав со браќата. Да не имате некои стари фотографии од нив нешто? Имам. Да, имам. Во село? Само во селото. Ништо, да, ние кога ќе дојдеме со кутрињата и ќе ги сликаме тие. Убаво, убаво. Од караманите имате фотографии? Од караманите. И еден црвен, еден караман. Супер, супер, супер. И преку телевизија испадна, тоа беше негде кај 87 година, беа едни планинари во Солунска глава, дојдоа кај Бачилата и ги снима кучињата. И после ги дадоа преку телевизија кучињата. Така, и слики ви. Да, и слики ни правеа, да. Фала многу. Фала и на вас. Кутриња. У, види. И мали кутриња. Браво. Браво. А, професоре? Леле, кучке ти, леле. Ако се оние светли, ако не. Оди, кучке. Мечка. Караман. Еве, дојдовме и до убава караманка. Вредеше пешачењево. Уште ако се дарежливи газдите и кутре да дадат. Ама. Ле, кучка. Ајде. Не, па на таму достига таму шарот. забите да ги отвориш да... Аха. Само... Ај, кршенија. Само не се поближи многу. Да, да, не се поближи. Големи заби, овошњаци е, бога ми. А, ова. А, се давел. Бил по кучка негде. Добро, веќе. Таткото на Стамена. Успеавме да го најдеме и да го снимиме, за да видиме што Дамазлак понатаму во Челник пеел. Чисти изворни бачилски кучиња. Тарзан. А кучката исто црна беше? Црна, да. Ова беше дом, селски дом на култура, така речено, што селаните овдека се собираа, претежно младите, пред да се исели селото, така речено. Особено 2 август ни беше селска слава и овдека се собираа, музика имаше, некогаш не ги собираше овдека, па излегуваа на ридот таму и така. Ама овој дом ни беше така собиралиште. А, добро, ова, ѕидниве слики? Ѕидниве слики се, младината ги очисти браздите за полето што се наводнуваше, така да го платија овој уметникот. Уметникот што ги црташе овие слики. Многу малце се познаваат, ама грбот. Кои ги препознаваме тука? Добро, грбот, него ликовиве, ќе да се од... Па во тоа време Лепи сол, да речеме, таа група што Југославија бевме, да речеме. Така. И имаше и на тој ѕид таму има некои слики. Овдека на секој, еве се познаа, имаше затемнети ламби, лустери, ама сето тоа изумре, остана, еве, така речено. Последните мохиканци сте во село. Среќа што, па едини сум најмлад што сум овдека. Уште петина жители така сме, не жители, него и јас сум уште првата лична карта сум во Велес. Ама што оти кога сум редовно тука? Еве, чувам стока, тоа ми е егзистенција, што три деца машки ги издржавам со тоа, така речено. Сега сопругата се вработи 3-4 години. Така, така. Иначе, Велес имам куќа направив, што децата, жената ми се Велес, ја на вечер, на втора вечер или на три вечер. Караман го чува домот на култура, кој сега ги чува кравите на господин Живко. За караманите нешто повеќе, уште нешто да ни кажете. Ја ги плачам, ме, брат, ама ги нема, толку. Ми замина. Скроз тој сој се уништи, а? Да. А вие ги зафативте од дете, чувавте стока, па, од дете, па од дедо при дедо. И они чуваа карамани. Ние као мали деца сраснавме, се остаривме со такви кучиња, ама ги нема, таквите ги нема. Да имам ја од тие четири-пет, повише не ми треба. Вака ќе чувам повише. Тие пооштри се, за дивеч се појаки. Тие беа за мерак. Од Горно Јаболчиште израснавте како дете? Као дете. Горно Јаболчиште. Раснавме се, остаривме, више дојде и крај. Може ќе се умира некој ден. Не, не, рано е за умирање, како ќе умираш? Него и горе ги пасевте овциве со карамани, некај Караџица. Караџица. Убаво, Сипачан, такви, речи го и Ричица, натака криво, што го викат Бегово поле, таму ги пасе. Така, така, кај езерцата долу. Касно, од 90-та година почнавме да одиме нагоре, као деца тука ги вртевме над селото, Сипачан. Ама такви кучиња по две-три чувавме. Ама беа вредни. Сега десетина имаме џабе. Џабе, пак ќе земе волкот. Тоа е. Ајде ќе ги зафатиме пак караманиве. Се надеваме имаме среќа, ама џабе му отиде. Меракот. Више годините се криви, не сме ние. Мине меракот. Добро. Тоа е, бре. Поздрав. Ево јагнево само што се породи, кошулицата уште не е симната. Интересен момент за урбаниот човек. Еве Караман. Добар, интересен, млад. Ај, професоре, пробај дали ќе стои. Ај, Караман. Добро. Ајде, овца на се ојагнила. Јануари е период кога се јагнат овците. Само што се породило ова малечко јагненце. Ете и крвосана овцата позади. Далеку од бачилото, но ќе ги известиме газдите да дојдат да го приберат, затоа што ќе биде лесен плен на волците. Ама штом е Караманот тука у близина, ќе го варди валда. Имаме порано ко Карамани, убави кучиња и на борење се борат. И на што беше Габрово. За другата? За друго што беше Габрово порано. Сега ова Визо е. Да. Тоа Визо Гостивар. А, Визо се вика за друго. Фирмата. На Видо е. На Видо е, да. И сега на ова рече трло позади има Караман. Да. Ова е истиот газда. Исто фирма на Караман имаме ту е. Сега е со пределата е. Порано од Порано. Сабајле отиде, а? Сабајле отиде рано, околу 9:30 замина овците. Порано имавте повише на задругава? Да, повише имаме. Летно време сте вамо према Во Бистра сме, Гичо. На Бистра? На Бистра сега, моментално на Бистра. На кај Стрезимир караула. Порано по Корап сме. Е, на Корап, сега ја знам. Не одат таму, тука сме сега, сме у Бистра. Каде во Бистра? Во Ничфорово. Никифорово? Ничфорово, е, тука сме. Горе, над. Горе, да. Одма. А, да, знам. Језерцето тука. Да ни кажеш нешто повеќе за караманите, еве ти, пошто од мал си со овци, ги памтиш на оваа задруга како изгледаа караманите, каков табиет има, беа храбри ли, идеа на волк, на мечка? Идат тие и на волци, идат. Вака се пуштат на волци, на дивеч, на Си гледал ти, ко си ги пасел овци? Да, бе, да, се има порано, да. Со што борба си гледал? Со нози, на нози го фатат, го гуфнат. Волк? А имаше ли со четири очи или само црни имаше? Она е со четири очи. Имаше и такви, а? Имаме еден, само ама со четири очи, кога си бил мал и со четири очи. И сега има четири очи, но иначе гледа. Каде, ваму во село кај што си? Не, во село, тука кај задруга, да. Во задругава има уште еден, значи два карамани. Еден имам, ама една, тоа не чини, голем е и како кафен. Аха. И за тој викаше караман со овци. А тоа што е со овци, он е караман, лично, бе. Тој е со четири очи? Со четири очи, убаво. Има и став, знаеш, на борење, на вакво. А кажи ми, за нив нешто кажуваа ли стари луѓе порано? Да имале моќ да видат вампир, самовили, караманиве со четири очи? Па има. Има, се види вампир, да. Зборуваат така стари луѓе? Старите, да, зборуваат старите, што порано што се имат, тие кога беа мали и си има вампири, ги гледат и трчат по зони. Бегат вампири од црното куче, бегат. Тоа со четири очи. Да, со четири очи. Фала многу. Значи, Караманов да не го чекаме, оти да не тек вечер ќе се прибере. Вечер. На вечер се прибира или сабајле околу 9 сати, тука 9:30 најкасно. До тогаш да дојде. И пушта на ово, да. Значи, ова е поздрав за Кинолошки клуб Македонија, куче Караман. Поздрав од Горан, биотехнологот од Кавадарци. И фала за Фари, што, еве, со Горан соработува, нашиот член на клубот, и да се надеваме дека оваа женка ќе придонесе за збогатување на расата македонска куче Караман, со тоа што не е доволно црна, но се надеваме ќе со соодветно парење со темен црн мажјак ќе извадиме караманчиња како што треба. Битно е да зафатиме изворни кучиња од насилата.